Дали чувствувате одговорност за лошата, трагична состојба во која се наоѓа новиот пазар? Дали сте свесни за штетата која му ја нанесовте на јавното предпријатие Пазари со вашата одлука концесијата да му ја доделите на Полимер? Дали сте информирани за долгот кој го има Полимер кон другите институции? Колку пари должи Полимер на општината? Дали е вистина дека Комисијата за надзор на концесијата цели три години не ви доставила записник за состојбата на пазарот и зошто вие тоа го толеривавте? И кога сега општината ќе треба да биде обештетена, како тоа ќе го направите кога Полимер замина во стечај? Господине Талески, може би не сме информирани за вашето лично, приватно, поштенско сандаче, но сме информирани за лошата состојба на новиот пазар. И за таквата состојба ќе информираме и јавноста, бидејќи тоа е наша должност. Нема да се криеме како вас, а пред јавноста да кажуваме дека се е во ред. За жал, вие се уште немате расчистено. Дали треба да ги штитите интересите на жителите на општина Битола или пак интересите на вашите приватни концесионери?